Јас сум Тимоски Александар, идам од Охрид. Имам 46 години. Имав инфаркт, ми ослабе срцево од 35 на 20, од 35 на 15 на 20 и дојдов овтек. Преку YouTube гледав и пеф се интересира многу и заради тоа и плюс мајка ми и брат ми родители ме потрсаа да дојдам овтек. Дојдов на 9 ноември 2019. Испитувањето како одеа? Испитувањето ми даваа лекој пред операција, ми даваа лекој, ме спремеа за операција. Кога беше операцијата? Операцијава беше на 28. На 28. Успешна, да, ноември, успешна беше. Многу сум задоволен од доктор Сан Митре, од сестриве, од докторкава моја. А после операцијава многу се осетувам товар, јадам, одам, не скапвам. По скали не можев да одев, се истисвев. И сега сум супер. Иначе, он е одличен, беше така. Он си знае, во тешка состојба, врзан за кревет. Сега оде по скали, горе-доле, што е нормално голема разлика. Он е млад човек. Ова е еден вид на решение на неговиот проблем. Другиот потраен проблем може би е трансплантацијата. Меѓутоа, со нашето искуство кое го имаме сега со овие помагала, девајси, резултатите се одлични, луѓето се многу добро осеќат. Единствено е така проблематична таа жица која треба со едно мал надворешен апарат. Меѓутоа, ние сме и веруваме дека технологијата ќе оди напред, овие пациенти се повеќе, бидејќи порано тоа беше недостижно скапо, сега е некако достижно, бидејќи фондот прифати тие пациенти да ги сносат, нели, да ги сносат трошковите за операциите. Така да во некоја блиска иднина се надеваме дека ќе бидат веќе направени така да може да ги вградуваме комплетно, да немат пациентите ништо надворешно, кој ќе ги ограничува, а со тоа тогаш нема да и треба ни баш нема да и треба трансплантација, бидејќи на ваков начин може би е решение и доживотно. Ние како клиника станавме еден својвиден центар за вакви операции. Доста храбро и зачекоривте вие со тимот, како одеше обуката на тимот, гледам дека сега може да забележиме дека се тоа порелаксирано се одвива и се работи. Пациентите исто така доаѓаат со голема доверба, оти веќе имаат доста информации за тоа како се прави таа операција, кои се тие девајси, како се носат, како се живее со нив. Сето тоа е, нели, нашата подготовка на овие видеа кои што стигнуваат до нив. Еве Александар ни кажа дека токму го гледал претходното видео. Секако, веќе има и оформено здружение на за срцева слабост, така да тоа здружение има од претходно оперирани пациенти по странство. Меѓутоа, и тие бараат некоја контрола и подесување на апаратите, така да доктор Катања како носител на контролите и на тој проект ги исто има во тој дел, ги контролира, ги подесува и така натаму. Ние почнавме оваа година, направивме 6 пациенти, така беше? Да, 6 пациенти, од кои сите беа своевиден со посебни ризици, посебни тешкоти. Направивме дури и 2 бивада, значи на 2 пумпи вградивме на 2 пациенти кои по тежина и по целото начин на водење на таквите пациенти е уште покомплицирано.
Меѓутоа тие се во одлична состојба, значи ние за сега имаме 100% преживување кај пациентите. Нема никаква посериозна компликација за сега. Тие се сите во домашни услови, со добар квалитет на живот. Веќе некои патуваат и по странство, значи сакам да кажам еден изузетно добар резултат кој нас не охрабрува понатаму тие луѓе да ги препорачаме за да не се мачат со други можности кои са лимитирани, а на оваков начин тие се враќат во еден нормален живот и секако се радуваме за нив што можеме така за, да кажам, кратко време да може да и помогнеме и тие да се вратат во еден живот кој веќе не е хендикепиран со таква срцева инсуфициенција како што доаѓаат кај нас. Така да, една многу убава приказна за оваа година, каде што навистина исчекоривме многу напред во тој дел и како држава, бидејќи таа бројка и не е мала, значи тие десетина, 12 или 15 пациенти се оперираат како бројка во една Хрватска или во една Словенија годишно, значи сме направиле еден вистински исчекор. Кај јас би дала еден подетален одговор на ова твое прашање, Жарко. Значи, третманот на механичка циркулаторна подпора е еден нов проект кој што благодарение на иницијативата и ентузијазмот на доктор Митрев го започнавме и го реализиравме. Почетокот беше крајот на 2018 година. Морам да кажам дека нашиот прв пациент веќе направи година дена и е во одлична кондиција. И веќе се повеќе и повеќе го развиваме и усовршуваме овој проект. Тој проект го опфаќа третманот на пациентите кои што се со хронична срцева слабост, за жал кај кои што се исцрпени сите можности за досегашното лекување, вклучувајќи го стентирањето или пак бајпас хирургијата, валвуларната хирургија. Значи се работи за пациенти кај кои што веќе ниту медикаментозниот третман може да помогне. А ние им пруживме една можност да повторно се вратат кон нормален живот и да од една состојба каде што се врзани за кревет и за болничко лекување секој месец, значи имаат една нормален живот и се вратат во фамилија. За да може сето тоа да се реализира, потребно е да се воспостави еден добар контакт, нормално измеѓу сите членови на тимот за третман на механичка циркулаторна подпора, тоа е прво и основно, а потоа добра соработка измеѓу лекарот и самиот пациент, да постои доверба измеѓу лекарот, да се вклучат членовите на фамилијата на пациентот. Подготовката почнува многу одамна од моментот кога пациентот ќе се согласи за овакво вид на третман. Значи се работи прво за ние докторите го велиме кондиционирање на срцето, каде што со помош на лекови за подпора и поддршка на срцето пациентот го припремаме за да може да ја издржи самата операција. Се прават специјални мерења каде што се мери хемодинамиката со поставување на линии во предел на вратот, употреба на Свангард катетри. Се прават испитувања со магнетна резонанца, компјутерско испитување, широки лабораториски испитувања на крвта. Значи пациентот комплетно влегува подготвен во операциона сала и после имплантирањето, после поставувањето на девајсот, продолжува работата околу тој пациент на одделот за интензивно лекување, каде што се лекува со лекови според хемодинамските параметри кои што ни ги даваат веќе поставените линии, преку кои што ние го следиме и мониторираме пациентот се до еден момент, додека не биде способен и додека не се опорави неговото срце, да може комплетно нели, да се одвои од респираторот и од мониторот и да започне моментот на физикален третман, односно на првото раздвижување на пациентот. Тука веќе ја вклучуваме и фамилијата и почнува моментот кога одиме на интензивна едукација на пациентот и на членовите на фамилијата како треба да се живее со асист девајсот, како треба да се храни, како треба да го одржува самиот апарат, фамилијата ја учиме што е тоа стерилност, како треба да се прават преврските. Без оваа тимска работа измеѓу пациентот и членовите на фамилијата, успехот не е возможен. Тоа бара долготрајна и макотрпна работа, значи се спроведуваат часови,
со кој што на едукација, низ кој што поминуваат повеќето од членови од семејството, вклучувајќи го и самиот пациент, преку литературата која што ни е доставена од фирмата Abbott, од која што ги набавуваме овие најсовремени HeartMate 3 Assist девајси. Морам да кажам дека посебно акцент во нашата установа, покрај сите овие подготовки, удираме и на моментот на нутрицијата, на исхраната. Значи се прави еден профил на пациентот во однос на неговиот протеински статус, ниво на железо и неговата исхранетост, односно подхранетост во предоперативниот период и во соработка со нашиот тим од областа на нутриција се подготвува специјално мени според кое што пациентот се храни предоперативно и послеоперативно. Посебно се вклучуваат во послеоперативниот период тимот на физикална терапија. Со нив всушност се врши кондиционирањето и редовно првите мобилизации и тренинзите се следи колку пациентот е способен, колкава е кислородната сатурација. Значи сето тоа, колкава е фреквенцијата во тек на напор и сето тоа се спроведува дозирано според резервите на пациентот. И така одедна состојба на брзаност за кревет, во моментот кога пациентот треба да се отпушта дома, веќе е комплетно мобилизиран и способен да се врати во нормален живот, а фамилијата е веќе едуцирана и знае на што се треба да обрне внимание. Повеќето од нашите пациенти се едуцираат и како да прават самоконтрола на коагулабилноста на крвта, затоа што коагулабилност, односно згручувањето на крвта е еден од најважните параметри за долгиот живот на овие апаратчиња, воедно и за успешноста на нивното лекување со овие апарати. Драго ми е, како што спомна и доктор Митрев, дека успеавме да го формираме издруженијето на пациенти кои што се со механичка циркулаторна подпора. Идејата потекна од самите пациенти и тука се всушност монолитни издружени сите пациенти кои што се не само што се оперирани во нашата установа, туку и во другите центри, вклучувајќи ја и државната кардиохирургија, вклучувајќи ги и пациентите кои што се оперирани надвор од нашата земја, претежно во центрите во Германија. Сите тие меѓу себе си комуницираат, си разменуваат собствените искуства, се јавува чувството дека не си сам на светот, дека има и други како тебе и дека постојат луѓе, учувајќи на нас лекарите, кои што стојат позади нив и кои што како тим и како се можат да се ослонат на нас и во секој момент да им пружиме адекватна помош.